Dobar dan i od mene, ja sam Ljubiša Nikolovski, ovo je Sedma sila. Koji za što, a ja za NATO. Mislim neka i denaska vredi što malko da porazgovarame za toa što znači kako pridobivka členството во НАТО, бидејќи 30 години чекавме да станеме членка на ова една најмоќна воено-политичка организација и на оваа тема ќе поразговарам со моите денешни гости, Милан Стефановски, воено-безбедносен експерт, и Сеадр Званович, уредник на дворешна редакција во 24. Здраво на двајцата. Здраво. Милан, со тебе би почнал. Често говоревме, ќе говорим и денес, за економските и политичките аспекти од членството во НАТО, ме интересира воено-безбедностно или армиски од аспект на армијата. Јас сум лаик од тој аспект, но колку што можам да видам во некои написи, постои некој листинг, рейтинг на армиите во светот. Македонија е мала земја, меѓутоа, дали овој рейтинг се менува и дали со членството во НАТО оваа квалификација би се зголемила за нашата армија? Така. Секако да. Значи, најголем бенефит во самото членство на НАТО највеќе имаат армиите. Односно, од аспект на нивната борбена готовност и од аспект на нивната борбена моќ и действување. Мерењето што се врши секоја година на глобално ниво, нашата армија расте 5 или паѓа на 5 места и тоа е очекувано. Ние имаме армија со ограничени ресурси. Но, ако се изврши тоа мерење за една година од сега, кога ќе бидеме земја членка на НАТО, постои можност да нашето ранг листа да порасне за 20 или 30 места, бидејќи ние тогаш ќе имаме можност и достапност да користиме технологии кои сега се скапи да се наменат, односно да се купат. И оттаму мислам дека армијата ќе има голем бенефит. Е сега, тоа глобално мерење, да знае и јавноста, е ирелевантно во однос на случувањата што се случуваат во моментов на глобално ниво. Значи, ние живееме во време на тектонско поместување на глобалната моќ. Значи, живееме во време каде што заканите не се исти како пред 5 или 10 години и затоа тоа мерење колкава пешади не имаме или борбени тенкови може за една година од сега да биде ирелевантно, бидејќи заканите, односно десувањето на армијата се прилагодува врз новите закани. Значи, ние имаме хеликоптерски винг, за година-две може би ќе треба да, ева, например, да имаме дрон. Од тој аспект, значи, мерењето на моќта на македонската армија кој ќе биде во НАТО, ќе биде ирелевантно, бидејќи ќе бидеме под глобален безбедносен чадар. Функционалноста дали се зголемува? Има еден термин што често се употребува, тоа е интероперабилност. Што значи тоа и дали командниот состав, да речеме, ќе потпаѓа сега, ќе има функционално заедно со врховната команда на НАТО? Значи, како ќе оди таа релација? Значи, ако во април ние станеме полноправна членка на НАТО, доаѓа период на така наречен концептуален период или осорување на хармонизација, синхронизација и интеграција. Комплетно со самата команда, со главниот штаб на НАТО, на стратешко ниво и на оперативно и тактичко ниво. Тој термин што го спомнавте вие станува збор токму заради тие декларирани единици што ние ги планираме да ги ставиме во функција на НАТО. Односно, нашата армија број околу 8000 на професионални војници во активен состав. НАТО бара од нас ние да имаме да стигнеме до 40% од нашиот активен состав да биде спремен за декларирани мировни операции. Каде се случува, и јас отприлика знам што најчесто ги интересира, каде оној зап, каде што ќе се случи променат. Тоа е во однос на действувањето на самата армија. Ние се действуваме во операции за поддршка на мирот. И таму врските не се наложени, туку имам избор да учествуваме, например, со 400 војници во Афганистан и да имаме ротирачка мисија на 6 месеци. Ке се случи следнава промена. Ние, освен поддршка на мирот, ќе треба да работиме, да имаме единици кои ќе треба да остварат мир. Односно, мора да бидем искрени дека тие мисии се со борбени действија. Значи, тоа е одбраната на НАТО, наметнување на мир. Во Афганистан ние дојдовме од кога се оствари мирот. И затоа имаме поддршка кон мирот. Но ако ние сме членка на НАТО и утре има конфликт, ние ќе учествуваме во
во консултирање на борбени на борбени действия за да го наметнеме мирот. И оттаму таа концептуална разлика што ќе треба да бидеме спремни. Најчесто се спомнува прашањето со каква бројка ќе учествуваме. Значи НАТО од нас бара еден батальонски вод. Порано бараше средна пешадиска единица, сега батальонски вод. Тоа е прилика од 1000 до 1200 луѓе, опремени со модерни борбени опнути транспортери. Но можеме да разговараме во текот на емисијата, ние имаме една среќа, среќна околност со тоа што НАТО во моментов активно ја менува својата доктрина. Бидејќи се соочува со асиметрични хибридни закани, и тоа како војна терминологија или војна доктрина е актуелна во следниве 4 и 5 години. И во она што имаме информација, што пратиме како луѓе што го следат тоа, не станува збор за веќе масовни бригади пешадиски. Станува збор за моделирани единици, односно домино ефект на редење на домино коцки. Еден вод да биде заменет со друг. Кога ќе треба во Афганистан да везеш, најчесто влегуваш со борбени единици, со клони транспортирани, но треба во подоследната фаза тие да бидат заменети со инфраструктура, со инженерски единици, па понатака да помогнат населението со медицински персонал. Тоа се случува. Така да можеме да го најдеме тој. Сега, да. Генерално, мислам дека ти своевремено се занимаваше со армиите во светот, кој како настапува, кој е моќта на одредена земја. Во овој контекст Македонија е мала земја, мала армија, но како вика, заедно со НАТО ние сме последни. Има ли поголема воена структура од НАТО во овој момент? Како располага Кина, Советскиот сојуз? Може ли некаква компарација да направиш? Па Љубиша, тука мислам дека работата е прилично јасна, значи во однос на војните капацитети на тие големи блокови или на тие големи армии, во однос, само би кажал, во однос на државата на Македонија, да, ние веќе сме дел од НАТО, мислам ке бидеме формално дел за некој месец отприлика, и така веројатно ке треба да се однесуваме и тоа ке треба да го разбереме во однос на сите придобивки, но и обврски кои наследуваат. Еве тоа го зборуваше и Милан отприлика, ке треба малку повеќе да разбереме што е НАТО. Значи, но исто така и оние кои на еден прилично лаечки начин го критикуваат нашето членство во НАТО, треба исто така да разберат дека НАТО не е само воена, туку воено-политичка алијанса. Па со економски перформанси. Дека тоа е една во најмала рака идеолошка определба на државата, каде сака да членува, каде сака да се определи, во која сфера на интерес, каде сака да биде. Значи, тоа е еден прилично голем стратешки помак во однесувањето на државата и во низината иднина. Значи, така, 30-тина години се трудевме да станеме членка на НАТО, да. И сега малце мислам дека глупо најднаш да мислиме дека тоа паднало од небо, дека сме го добили, да. Ние да. Треба се да се сватиме дека е голем успех, но и за обврските и придобивките, да. Што ќе има. И повторно ќе речам, не е само воен сојуз, туку воено-политички сојуз, многу важно, многу битно. Ќе зборуваме за тоа, не е ова. Во однос на глобалните капацитети, тука нема големи причини за некое вагање или размислување. Значи, НАТО е доминантна воено-политичка организација во моментов на светот. Факт е дека Русија и Кина, тие две држави, можеме да речеме дека се можеби главни опоненти на НАТО, ајде да не речеме закани, дека тие имаат огромни инвестиции во последните децении во модернизација на своите воено-безбедностни сили. И Русија и Кина напредуваат, значи, со особено Кина, таа напредува со гигантски чекори напред. Но сето тоа е прилично, уште се многу далеко да може да ја оспорат доминацијата на НАТО или да бидат некаква реална закана за НАТО. Например, може тоа да биде на определен сегмент, например, може Русија да биде закана секогаш за кој што и е според таа доктрина на НАТО безбедностна. Русија секогаш може да биде закана за европскиот континентален дел, претежно за Источна Европа, за низините првични соседи.
Но НАТО е и повеќе од способен секогаш да ја одврати таа закана со своите капацитети. Па, еве, да не зборуваме за НАТО како за организација, да зборуваме само за основата на НАТО, за Соединетите Американски држави. Значи, и без НАТО, Соединетите Американски држави се доминантна воена сила на светот, каде што ниједна друга земја нема ни приближни капацитети да може да се компарира со нив. Значи, доволно да се каже само дека она една демонстрација која направи нашата влада, која отиде на американскиот носач на авиони во Средоземното море и кажа, еве да видите сега нас, кој ќе не брани. Значи, тоа е една интересна илустрација, бидејќи доволно е да се каже дека САД имаат 11 носачи на авиони, тоест 11... Нени 11 носачи авиони, да. Борбени групи, сакам да кажам, околу мир. Борбени групи. 11 носачи авиони. Носач на авиони придружен со многу борбени групи, значи разоразувачи, красосувачи. Па тоа, сакам да кажам, 11 групи кои се дел, јадрото е носач на авиони. Они веќе не се борбени, туку carrier strike group. Да. Carrier strike group. Значи, доволно е тоа да се каже. Значи, за доминација на глобално ниво. Значи, Русија има еден, адмирал Кузнецов, кој е тој красосувач не е носач на авион. Не. Тоа не е класичен, да. Не е класичен. Дупло е помал. Кина има еден помал. Значи тоа е голема разлика. Кина има еден исто така од истата класа на адмирал Кузнецов, кој е преработен украински, стар, модернизиран. Значи, не можете да направите според. Значи, зборуваме за доминација, за проекција на сила на било каде место на планетата Земја во било кое време. Значи, тоа не може ни една друга земја да го направи ни приближно. Так. И тука мислам дека многу е голема разликата за да правиме според. Кога велиме дека сега сме безбедни, опонентите на овие теории велат дека добро, од кого сме безбедни ако сите околу нас се членки на НАТО, од кого би се штителе? Сепак мислам дека биполарниот свет се уште постои. И дали НАТО има на некој начин улога и во внатрешната стабилност на земјата? Тој аспект дали можеме да говориме и од економски аспект да речеме. Така. За тие што имаат дозволено да имаат и различни мислења дали не треба и да дилема, и дилема, и тоа е во ред, затоа што ако ги нема нив, можеби нема ние да бидеме на телевизија да го браниме тој став. Јас исто бев присутен на една дебата на телевизија, каде што си го поставив ова прашање. Дали некој сериозен аналитичар кој се занимава со оваа проблематика може да го доведе нашето прашање за членство во НАТО со оглед на нашата политичка географска положба? Ние сме мултиетничко општество, земја со слаби институции, мораме да го признаеме, земја каде што нема дефинирани, не ние како граници, имаат Косово и Србија да се решат прашањето, статусот на Босна е повторно се активира, и ова е Балкан. Дали ние како мала држава можеме да преживееме ако не сме во глобалниот чадар? Значи, тоа не е возможно. Можеме да се докажуваме дутре со бројки, со факти, со статистики. Заканите што сега доаѓаат, не станува збор дали има Америка доминантна сила со вооружување. Заканите не доаѓаат од многу тенкови, многу авиони. Доаѓаат многу поопасни закани. Тие се многу подеструктивни, понепредвидливи, тие се невидливи. Значи, кога збориме за една хибридна закана, таа е мешавина на закани од регуларни и нерегуларни средства. Значи, доаѓа тероризам, во исто време доаѓа сајбер напад и во исто време може да помине мигрантски бран. Овие три закани што се разузнавачки влијанија, разузнавачки, шпионски, значи, потикнување на немири, потикнување, да. И сега, овие глобални проблеми не може ни на сама држава да ги реши. Ви имате проблеми на земји членки на НАТО како Германија кои имаат проблем со мигрантите. Значи, мислите дека НАТО би помогло и од тоа аспект, ама не, тој внатрешно безбедност не е само не да помогне, со тенкови... Значи, единствен глобален одговор на овие глобални закони е НАТО. Значи, Италија вчера ја активира армијата да ги блокира од опасноста на коронавирус. И она тоа што го збориме, НАТО имплицира и внатрешни модалитети на одбрана. Значи, ги субвенционира самите институции да бидат на висина на задачата. Таму нема импровизација. Таму нема војна служба што има 11 војни таши. Ние треба да имаме 30 војни таши.
војната дипломатија ќе биде комплетно активна. Нашиот разознавачки апарат треба да биде на висина на задачата. Вие ова го спомнавте на почетокот на прашањето од кого ќе бидеме нападнати. Ја го поставувам прашањето, па зошто Луксембург влегол во НАТО? Зошто Белгија? Зошто влегла Естонија? Значи, зошто влегла Словенија? Од кого Словенија ќе биде нападната? Не станува збор дали ти ќе бидеш војно обезбедено или не, туку дали ќе бидеш во тој глобален феномен, тој глобален одговор, тој е се повеќе политичка и економска институција НАТО. И ние во ред е да има и несогласувања, но кај нас тоа е дегунатно. Значи, зборам за нашата положба, за нашата мала држава. Имаме ограничени ресурси, ние не имаме море. Ние немаме стратешки партнер како некој што има можност да функционира на енергетска база. Так. Да, ја само би додал кованицата дека ние сега ќе плаќаме за НАТО, дека ние нешто ќе даваме пари, е абсурдна. Мислам, тоа е, мислам, ние ќе даваме пари, ќе даваме, но тоа се прилично мали пари. Зборуваме за нашето директно членство за НАТО. Сега не зборуваме за модернизација на армијата и за другите. Како партиципација во? Партиципација, тоа е смешна сума. Но ние, значи, кога ќе кажеме дека добиваме најефтина одбрана и најсилна, тоа е факт. Значи, ние за тие пари добиваме неверојатна одбрана. Ние добиваме таков еден чадор, што не можете вие целиот македонски буџет да го ставите од 3 милиарди во насока на одбрана и да инвестирате, пак нема да имате толку силна одбрана како што имате сега. Сакав само ова да додадем. Интересен беше ставот на нашиот колега од колумниста, аналитичар од Ослободжење Андреј Николаидис, кога беа случувањата во Црна Гора скоро и сите овие превирања тамо што ги имаат, и кој што напиша кога беа едни од големите протести една вечер во Подгорица, односно тамо превирањата, да не беше Црна Гора членка на НАТО, уште вечерва ќе влегоа паравојни единици од Босна и од Србија во Црна Гора. И тоа го напиша Николаидис како негова ударна теза, што може би и не е далеко од вистината. И тоа ви објаснува што значи НАТО и што значи членството во НАТО. Значи, ова што го зборува Милан за хибриди, асиметрични закани, не мора да значи дека вас некој сосед ќе ве нападне војна, дека ќе ви објави војна. Тоа веќе не се не случува во светот. Значи, други типови на потекнување на политички структури, на етнички заедници. Значи, лажните вести и сайбер заканите се и тие се дело, да, на највисоката ниво на закана во светот, на слободниот свет. Би го дополнил почитуваниот новинар. Замислите Турција да не беше во НАТО и Грција. Со конфликтот. НАТО беше гарантор тие војни, тие две земји да не завојуваат. Или имате земји како Естонија. Естонија под влијанието и на малцинството на руско влијание никош не ми бил економски тигар. Че е релевантно да збориме што нас ќе ни донесе НАТО, ќе ни донесе нас бенефит. Ние треба таа социјална и културолошка парадигма да ја надминеме. Значи, ние треба да разговараме од утре кога ќе седеме на тоа случај, каков бенефит ќе имаме по економијата. Кога спомна економијата, јас се сеќавам дека некој кон крајот на минатата година имаше еден состанок меѓу министерот за одбрана и Ангјушев со македонските бизнисмени. Да ги запознаат со можностите што НАТО како економија ги отвара. Постојат агенции и мисля, че ни стануваше збор за некои 5 милиарди долари кои што стојат на располагање, не за Македонија, но во кои што нашата економија може да партиципира, да учествува и да се обиде да придобие дел од тие средства. Македонија има, да речеме, фабрики за текстил, за, не знам, разни можности со кои што може да учествува. Така. Освен тоа, најблиско до нас е Квор, начинатово Квор, во Косово. Од тој аспект би сакал да малце да проговориме за тие економски можности. Тоа сте поголеми пари дури некој што ги очекуваме од Европска унија. Тоа дека чекаме да станеме членка на Европската унија. Јас претежно на тезата на економски бенефит за да не разберат граѓаните, ние отидовме за пари, бидејќи нашата жртва за членство во НАТО и преспанскиот договор не е толку едноставна од емотивна смисла. И сега, да, нас ни треба економија, но ја протежирам тезата дека ние не би можеле да преживееме како држава, ако бевме надвор од чадорот, а американскиот државен секретар не посочи како
на линија на огнот, бидејќи двете големи суперсили војуваат помеѓу три држави, трета држава, и ја го замрзнуваат конфликтот, лесно може да направат конфликт во Македонија и што понатака. За економските параметри се мултидимензионираат, се мултиплицираат. Еве во Црна Гора 147% има раст на странски инвестиции кога една година после членството на НАТО. Колку? 147%. Странски директни инвестиции. Растот на економијата во Албанија од просечни 4 до 5% сега имаше раст, односно странски директни инвестиции на 20% во Албанија. Во Бугарија, да не спомнувам, они во златно време влегло кога... Што значи тоа дека НАТО ги гарантира инвестициите на странските за еден, компанија? За еден, за некоја... На некој начин, глобална, не со оружие, но тоа значи дека таа земја е... За некоја глобална економска фирма или... за да одлучи да инвестира бара стабилност. Значи, затоа нашите реформи во НАТО беа да, да имаме политички услови, односно владење на правото, слобода на движење, слобода на капитал. Значи, тоа, законски е загарантиран капиталот, не е да. Само избедност. Е, сега ние влегуваме во НАТО во синџерот на набавки. Значи, сите така 30 земји членки кога ќе сакаат да направат бизнес, што да е нормално и легално, они помеѓу 30 членки си има создано на синџер на набавки. До сега не можеме да учествуваме на тие набавки. Да. Значи, мора да си членка на НАТО, може да учествуваш во набавките. Да. И нито можеме да користиме еве доверливи информации. Колку има терористи во мигрантскиот бран. Да. Не можеш, не си во системот, не си на случајот. Любиша. Значи, вие спомнавте тука е квор, зошто не го понудиме ние криволак. Нашата војна наменска индустрија на ниво на Југославија не била толку незамерлива. Значи, ние имаме ресурси каде што можеме да произведеме НАТО муниција. Тетекс. Еден од идеите на Тетекс сега за да го проструктура производството е дали може да шие за НАТО униформи. И сраната, конзервината индустрија. Да, кај нас е малце познат факт дека ние имаме веќе една компанија која е меѓу најголеми снабдувачи на земји членки на НАТО, тоа е Тетовски еколог. Да. Значи Тетовски еколог, освен што работи на речиси сите подражја каде што делува НАТО, е, и освен во делот на санитари, на тие преносни системи за санитарија, за хигиена, на пример, е еден од најголемите снабдувачи на британската армија надвор од границите на Британија за храна, на пример, за логистика. Значи тоа е една прилично страшно успешна компанија на тоа поле. Значи ако таа може, значи уште неколку сигурно би се приклучиле во овој. Значи не зборуваме за регионален, туку за глобален играч на база на логистика за НАТО. Овртот на еколог е над милијарда. Да. И значи само треба нашите компании да бидат малку поинвентивни, да навлезат стандардите ги прифатат што ги бара на тоа проблематика, да издигнат нивото на квалитети, да ги следат тендерите, да ги следат сите тие проекти кои ги има НАТО и да се обидат да влезат таму да не чека држава за да им обезбеди. Ако некој видат примерот на еколог, ќе видат дека е прилично тоа возможно и реално. Значи тоа е македонска компанија. Да. А инаку ова што го спомнавте за економските бенефити, Милан го кажа, значи не постои сериозна компанија која доаѓа во некоја земја со сериозна инвестиција што нема прво да направи една анализа пресек, на таа, да еден скаутинг за таа земја, што се случува, каде се случува, каде таа членува, кои се заканите. Зар мислите дека некоја компанија би инвестирала 100, 200, 300, 500 милиони евра во држава на која и се заканува нестабилност или некоја закана, која нема правен систем, која нема соодветен правен систем кој што може да ги гарантира. Значи, тоа е невозможно. Тоа е невозможно без НАТО. Или без Европска Унија, се разбира. Абсолютно. Но таму сме далеко малку. Така... Сега, тоа е едно прашање, сакам да го отворам, бидејќи постојано се наметнува. Македонија во текот на настанувањето на политичкиот плурализам имаше разни политички опции. Генерално, уште 90-тите години, главните политички субјекти се определија за членство во НАТО. Со текот на времето, како да опаѓаше тој интензитет кај некој од политичките партии, но имаше една партија МАК, која тогаш заговараше демилитаризација на Македонија и на регионот. Тоа очигледно беше невозможно, беше пацифистичка идеја и не се случи.
Сега, одредени индивидуалци, експерти или слободно мистечки граѓани, луѓе, прават едно влијание меѓу поширокото население, дека НАТО не ни треба, дека тоа е само трошок и дека ние треба да се демилитаризираме или, не знам, да бараме друго чаре. Колку тоа може да влие врз граѓаните и на некој начин политички да создаве еден дестабилитет ке другите не сомнеш за сите овие 30 години, каде што сите политички субјекти се определени за членството во НАТО? Па во Македонија не постои... Како да се ревитализираше таа идеја дека се, е, што ке ни е НАТО? Да, добро, тоа не е случајно. Тоа е, јас силно верувам дека тоа е дел од тие хибридни закани, дека тоа е дел од таа анти-НАТО пропаганда која се води во држава и не се води случајно, ниту стихино, дека тоа е организиран концепт. Не знам, сега немам ја докази да кажам од кого, но рече се сигурно сум дека е организиран. Посочува некои водечки луѓе на НАТО. По сила на логика, лесно е да се бара извор, значи, кој се противи на НАТО. Но не постои посилен консензус за идеја, за некоја идеја, освен за членството во НАТО или во Европската унија, во државава. И тоа е, значи, унисоно кај сите политички партии. Кај сите... Релевантни политички партии, да речеме. Значи, иако некои тука... не многу декларативно го кажуваат во последно време, можам да забележам. Искреноста на некои политички субјекти може да биде доведено во прашање за тоа зашто декларативно се заложуваат, а што прават на терен. И нивните дејства не содействуваат со нивните декларативни заложби. И тоа е прилично лицемерно да се прави. Значи, многу е почесно да излезете пред граѓаните и да им кажете, слушайте, ние еве до сега верувавме во оваа идеја, мислевме дека НАТО е за нас, но веќе не мислиме, затоа што еве може би имаат некои аргументи, НАТО има сега проблеми на глобално ниво, не е тоа што било, ние не сакаме членство во војна организација и така натаму, и да им го кажат тоа на граѓаните, а не да прават нешто што е спротивно на тоа на што они се заложуваат. И тоа создава проблем, а тоа се големи политички субјекти. И тоа веќе мислам дека создава и забуни кај граѓаните. Кога они излегуваат на митинзи, излегуваат на телевизија, им кажуваат НАТО, ЕУ, НАТО, ЕУ, а после ништо чувство не прават за тоа. Излегуваат, кажуваат нешто сосема спротивно, а трето после во штабовите им кажуваат нешто уште друго. Така да, навистина е збунувачки. Мило, би го надополнил кратко. Значи, и само да допрашам, реално, која е друга алтернатива? И дали наистина можеме да останеме ни лево ни десно? За среќа нема друга алтернатива. Верувам за среќа за нас и за светот. Ако вие имате биполарен свет. Довете Србија, значи да не е членка на НАТО. Ама Србија ќе стане членка на НАТО. Та уште ги чувствува последиците веројатно и пред своите граѓани, не може толку декларативно да се заложи. Глобалните закани и значи има глобална милитаризација, значи војните бужети цело време растат. Значи во ваков глобален свет на тектонски подметувања не постои војно неутрален член. Може да постои историски Швајцарија, но и таа има се проблеми со системот за прислушување како. Ако не е на тоа сите крипто. И вика се вие се заземе страна. Да. Ако си сосема неутрален, тоа ќе си предмет на влијание од сите страни. Апсолутно. Не од една тоа што прашање на време ќе биде тоа што ќе декларира на Балкан дека е во неутрален, дека со некои видови на методи политички ќе биде пензиониран. Значи сега живееме во време кога што има силни глобални играчи. Значи сега ние живееме во мултиглобален свет, мултиполарен. Тоа значи дека Кина има огромно влијание на Пацификот. Индија има регионално влијание. Турција има регионално влијание. И тоа, пазете, стратешки играч на САД, сега си ги менува своите позиции и таа и може, има таква географска положба. Русија, да не заборавиме, Иран долу. Кога сите би се измешали се тука со своје влијание, би било кармакаша. А за нас ќе биде погубно. Затоа реков за среќа на прашањето, дека ние конечно направивме за нас. Знаете, тоа е спротивно на оние две тези. Или создаваш пријатели, или создаваш непријатели. Или остануваш отворен за сите непријатели. Ке го цитирам Доналд Трамп, вака неофицијално кога иде на митинзи, вика, или сте со нас, или сте против нас. Во такво време живееме. Да, војната неутралност е мит, за жал. Значи, тоа е една убава приказна, убава бајка.
која убаво звучи и која од тој некој теоретски аспект е сосем окей. Никој нема ништо да, против. Нема ни банки кои Швајцарија нема. Да, примерот на Швајцарија, но тоа е еден след на околности, историски случаи. Да, или кој што се договори да постои едно острово во светот, каде што ќе може. И не се случило случајно. Да. Само во Швајцарија сега имаше пред месец-два уапсено луѓе и декларирани биле руски шпиони. Значи, тоа беше низ медиумите. Па има сега афера дека во Швајцарија системот за електронско преслушување крипто бил во контекст користен на нација. Значи, да, официјално може да биде војна страна, но неофицијално вие морате да заземете страна. Значи, да завршиме. Генерално, обврски и придобивки. Кога ќе ставиме на кантар, каде е Македонија? Па, мислам дека сосема е јасно. Значи, Македонија, после 30 години од кога е создадена и после сите превирања кои ги поминавме, и сега да не се навраќаме на почетоците, на почетокот на проблемот со името, на оспорувањето, значи Македонија беше оспорена држава по повеќе аспекти. И тоа, значи, може луѓето не сакаат да си го признаат, замижуваат очи пред тоа, но ние ја немавме заокружена државност. Ние бевме оспорено и географски, и идентитетски. И, значи, екзистенцијално, значи, фактички, како држава. Екзистенцијално, да. И тоа не беше случајно. Бевме оспорени од сите соседи. Значи, со затворањето на преспанскиот договор, со дефинирањето на државното име, на едно државно име, за цел свет, веќе немаме ние за внатрешна, за надворешна употреба, за овие не признаваат вака, они онака, ние имаме едно име. Со влегувањето во НАТО, Македонија, Северна Македонија ја заокружува својата државност. Ние сме за прв пат сега, можеме да кажеме, држава комплетна со сите атрибути кои ги има една држава. И тоа е доволно да каже што значи влегувањето во НАТО. Одговорност и бенефит. Зависни едни од други, зависат како појави и се условуваат. Нема бенефит без одговорност. А ако си одговорен, ќе имаш и бенефит. Тоа е тоа што ние го нудиме на НАТО и бенефитот што ќе го даде, што ќе ни го донесе нас НАТО. Ќе има ли чизми за војниците сега? Оти вечно слушаме, нема чизми, нема кајши, нема храна за специјалците, за волците, нема. Ја би апелирал до вас како медиум и до сите медиуми, борбата против лажните вести да биде на што повисоко ниво. Значи, не да дојдеме до ситуација да имаме во историјата НАТО романтизам, па НАТО песимизам, па се пале амбасади, па протести, па НАТО беше непријател. Сега доаѓаме во фаза на НАТО реализам. И кога ќе бидеме ние во НАТО, а сме во НАТО, доаѓа до нас нашите можности и капацитети. Ако нема чизми, тогаш ќе одговара министерот. Ако има чизми, повторно ќе, условно кажано, ќе одговара министерот. Значи, НАТО не се занимава толку со... Добре, благодарам. Ако може, значи, да го изведеме насловот од оваа емисија, со НАТО Македонија ќе создава мир во светот. Да. Так. Благодарам што бевте гости во Седмо сила. Тоа беше последната содржина во денешниот утински брифинг.